Да ти кажам, ми се смаши више. Најважно е, нема избори. И од избори, и од све, налет, знаеш како, мислам. Тркнавме. А ти кажам, ноќеска каква порака добив, ми се смачи што ми идеше да му грабам телефон, да му ја скршам главата. Ја ти викам, мислам, И тера, колку не тера да направиме незаконско нешто, со, не ја, Миле и Владо треба да потпишат со тие кинезите и не ќат луѓето да потпишат, и право се што не ќат. Да, и да, сега место со нив тоа да го расправа и они да му го јават, јас сум месенџерот, мене ми се јавува ова зашто е вака, зашто е така, не е потпишано. Му објаснувам зашто не е и му пишав у пораката и мислам дека се у право луѓето. И ми враќа порака, јаките правни експерти Миле и Владо, а и ти како искусен правник се дошле до заклучок дека е и нешто ми дрна таму, не. Глупости. Ам, тој што вика дека е окей, нека го да не сме у право, пази. И да не сме у право. Начин ли е тоа со првите твои соработници? Да, ама и не само тоа, ако некој некомотно се чувствува, значи има нешто. Па ќе, да речем, забегана порака. Да, онака, човек што изгубил контакт со реалност. Не е во ред, не може да вреѓаш така. Да, мислам, на крајот Ако не сум ја искусен правник, 6 години работам со проблематика, знам да проценам. Што треба да потпишат, знаеш, договор со кинеска компанија што ќе ги гради патиштава без тендер. Тоа треба луѓето да Не може така. Да стаеле клаузула, ќе стапи во сила од кога ќе помине на законот во собрание. Па, а што не помине прво? Па не ќе он се, затоа што нормалниот ред на работиве е прво да помине законот. Да. И тој договор, па после тоа И тоа не е нешто. После тоа треба јас со банката, банката вика ми треба потпишан договор со фирмата, за да ти даде за да ти дадам кредит. Значи, идеме у две фази на собрание. Е, он сака во една фаза, пошто ќе имало политичка овакво. Е, ама, има, ама нема друг начин. И кредит за дома да земеш, што е редот? Абе, 700 милиони евра е проекти. Ама, 700 милиони евра, кој ќе стави потпис без да помине закон на собрание? За дома да земаш кредит, па има процедура, не е 700 милиони евра. Во кој член и во кој закон, знаеш што на неговото? Е тоа забрането. Па дај ти потпис или помини го ти на влада. Да, ако не. Еј, да, моја, вие како јаките правници, они двајца, а ја како искусен правник, демек. Да. Е, си викам, бе, со тебе сум